Вчера слушав една документарна емисија за упокоената Чехословацка. Над 1500 песни само за Македонија успеа. Можете да замислите? Само за Македонија, Васка Бог да прости, Господа и Царство Небесно, 1500 песни испеани само за нашата родна Македонија. А што да кажеме за другите, за Сариевски, за другите пејачи? Ние сме еден гердан македонски. И сега некој сака само да земе жилет, да го сецне и бисерите да излета, да ги снема. Бисер да не остане. А нема. Имаме ние комити тука, наши Македонци, браќа, со чврсто ќе застанат на браникот, на одбрана на нашата Македонија. Мајката Божја, Пресвета Богородица, е закрилничка на нашава света македонска земја. Господ Исус Христос, апостолот Павле, тие се столбовите кои нема да дозволат ни една ронка да фали од овие наши македонски простори. А исто така треба да ги окуражиме малку и браќата од Егејска Македонија, браќата од Пиринска Македонија. Тие се замолчани таму, тие се исплашени. Еден човек пред две години, три, 97, на 98 години почина. Од Беломорска Македонија, дете бегалец. Знаете што ми велеше? Дедо Владика, кога ти го бараат јазикот, не ти го бараат јазикот, ти ја бараат државата. Така да нив првин со јазикот почнава. Им седева под прозорите Грците, не смеева да зборуваат македонски, ако го слушнева некој дома, во својот дом не смееш да зборуваш, ќе го викнева, ќе го тепава, ќе му ја земава платата, немаше да му дадат работа и така натака, и така натака. Тој народ е исплашен, но не треба да се плашат денес во 21-виот век, треба да кажат дека и тие се Македонци. Не грчки Македонци, но Македонци.